Добар ден на сите. Како што веќе знаете, денес на дневен ред на седницата на Совет на град Скопје е седницата за советнички прашања. Советничката група на СДСМ и коалицијата ќе постават повеќе прашања, од кои што, да речеме, денес за поважно го сметаме она што се однесува на новообјавениот тендер за доизградба на управната зграда на јавното претпријатие Водовод и канализација. Имено, како што може да се види од снимката направена непосредно пред доаѓањето овде во Советот на град Скопје, објектот веќе има изградено купола која што е обложена со бакар, но можете исто така да добиете на увид и документацијата за новообјавениот тендер, која што исто така предвидува ставка изградба на купола на управната зграда на Водовод. За нас станува нејасно колку пати ќе биде објавувана и градена куполата и што се крие позади ова. Тој одговор денес го очекуваме од градоначалникот Коце Трајановски, но ова за нас претставува уште една прилика да реафирмираме нашата позиција во врска со управната зграда на претпријатието Водовод и канализација, а тоа е дека ниту на градот Скопје, ниту на самото претпријатие, ниту на граѓаните од Скопје не им се потребни барокни згради од 10 милиона евра и затоа сметаме дека најцелисходно ќе биде оваа зграда во ваква фаза во која што се наоѓа да биде продадена и средствата да се искористат делумно за изградба на помала зграда која што ќе биде и енергетски ефикасна и поевтина од оваа зграда, а остатокот од средствата да се потрошат за потреби кои што навистина се од интерес на граѓаните на Скопје. Ова уште еднашка исто така упатува на заклучокот дека не е јасно дали граѓаните на Скопје ја преплаќаат цената на водата, ако ова јавно претпријатие од сопствени приходи има можност да гради зграда од 10 милиони евра во барок. Благодарам.